И покрај забраната за фрлање на светиот крст, во Охрид се фрли крстот и се осветија светите води на светото Охридско езеро. Днеска, како што гледате, све мерките за заштита се запазени и мислам дека со ова го ја одржаваме традицијата во Охрид и пошироко за овај свет празник. Дај учуќа тебе, Господи, Троическо и Јавлисија поклонени е.